Годинешниот откуп на тутунот веќе е при крај. Тутунарите го предадоа тутунот, а повеќето од нив незадоволни од откупните цени. Тутунопроизводителите бараа 600 денари за 1 килограм тутун, но засега тој е откупен за 347 денари, не вклучувајќи ги и средствата од субвенциите. Оваа година тој тежи 14.000 тони, наспроти очекуваните 26.000, што е скоро двојно помалку во споредба со минатата година. Причината за намалената количина се временските неприлики, кои го оневозможуваат неговото развивање, но и појавата на болестите, вели агрономот Игор Ивановски. Квалитетот на тутунот оваа година може да се каже задоволителен, но пред се квантитетот, односно количеството на тутун тука може да се каже дека варира во однос на претходните години. Не е само минатата, него и претходните години. Ова го потенцирам затоа што, еве, сведоци сме дека временските прилики, особено пролет, лето, кога треба тутунот да се развива, се доста нестабилни, често пати доаѓа до појава на дождови, а знаеме дека тутунарите ретко ги заштитуваат, ги прскат површините под тутун и многу брзо се јавуваат болести. Тоа допринесува да дојде до десеткување, односно намалување на количината на тутун на по единица површина и нормално еден вид загуба за самите тутунари. Освен промената на законот за тутун, од националната мрежа побараа и покачување на откупните цени. Новите договори ќе започнат да се склучуваат од утре.